Even ate it. Even me i mine. Добро ми дојде. Добро ве најдов. Не до таа се уважам, ти кажам искрено премногу. Да, и веќе најавиме еден убав настан кој што ќе се случува по 6-ти пат во организација на Владимир Костов. Негова идеја, негова иницијатива, негова реализација, претпоставувам подпомогнат од и од останата екипа, меѓутоа еве денеска за сите детали за новото издание на Violin Fest кое што не очекува токму на 12 јуни, кој момент Владимир. Да, добре ни дојде. Многу за поканата во. Да, ете таман на ден пред настанот го најавуваме новото 6-то поред издание. Јас предно кога пред да се вклучат камерите те прашав нели од каде целата иницијатива идеја, па можеби и пред јавноста да ја споделиме. Требаше ли ваков настан за македонската нација? Апсолутно да. Идејата ми беше во глава што пред повеќе од 6 години, меѓутоа се чекаше моментот да се реализира. Ја концепирав како идеја се наметна самата по себе. Затоа што ваков тип на презентирање на младите таленти виолинисти што се од едукативен процес, точно, да. Немаше во Македонија, не постоеше. Имавме ден на пијано, имавме ден на гитара, не знам, меѓутоа ден на виолината немавме. Да, ден на виолина немаше, односно фестивал, односно славење на инструментот виолина. И ги гледав децата, бидејќи јас го поминав тој едукативен процес и знам која е маката да се стигне на едно успешно ниво и да се добијат некои награди. Сакав да направам еден концерт каде што ќе свират растеретени од било каква психичка пресија, што подразбира испит, оценување, концерт каде што надпревар каде што ќе те наградуваат или нема да те наградуваат, едноставно децата да без притисок да бидат, без притисок апсолутно, да бидат славење на денот на виолината. Точно, на тоа начин, е да. Тоа е и самиот наслов го кажува. Затоа што во таков момент на опуштеност можат максимум да дадат од тоа што го научиле. Па, својот дух, својот карактер, своја енергија, своје интермедијално представување пред самата так, публика. Да. Шесто издание, што не е воопшто наивно, тоа значи дека ја имате поддршката на добар пат. Ние споменавме и утрово дека на ревијалниот концерт ова година ќе настапат млади талентирани виолинисти од повеќе музички училишта. Еве, малку. Имаме и фотографии, па и од режија ќе ни ги пуштат од некои од минатите издания. И Косова е ова година. Да, и минатата година исто беше, бидејќи моја идеја е за војнина да прерасне во меѓународен фестивал и Боже здравје доколку имам можности наши учесници да настапуваат на некој друг фестивал во нивните, во нивните земји. Целта ми беше има вакви фестивали во другите земји, да. Не сум слушнал дека има ваков фестивал. Музичките училишта организираат некакви ревијални концерти, меѓутоа како поединечен проект некој да се да се залага за афирмација на младите таленти, ка барем во нашите простори не сум слушнал. Па супер, еве твојата идеја ќе се проучи на Балкан. Дај Боже, ќе видиме. Значи, целта ми беше да се презентираат децата првенствено од сите музички училишта од Македонија. Затоа што од другите градови имаат малце поредка можност да се представат во Скопје, нели Скопје главен град на Македонија, па тука е се сконцентрирано, да ги види поголем број на публика, да ги видат други професори, затоа што ова е исто еден голем успех и за самите професори, мене ми беше целта и малце да ги експонирам моите колеги. И моите колеги исто, затоа што нивната работа се гледа преку децата. Абсолютно. Така што сите музички училишта од Македонија ме поддржаа максимално и сите се заинтересирани за да учествуваат на фестивалот. Која бројка на пријавени е годинава и дали расте бројот од година во година, бидејќи шеста година, пак споменавме, не е за занемарување, значи на добар пат сте? Да. Малце сум построг во одржувањето на критериумите за одржување фестивалот, бидејќи сакам да се задржи рейтингот и имиџот на фестивалот. Добро, не сакам да тоа да прерасне како во обичен концерт каде што сите можат да свират, затоа што знаат да свират, не е тоа целта. Целта е да се представат најдобрите и најталентираните од. Па тоа е веројатно и дополнителен предизвик за младите за да знаат дека е престиж да се учествува на нели да, тој фестивал и да се нив, трудат во тегот и за нив и за самите професори, затоа што и тие сакаат да се представат преку своето ученик и ученичка во најдобро светло. Да. Никој не сака да се срами пред јавноста. Секој сака тоа да е на високо ниво. Да. Утре од колку часот почнува? Од 20 часот во малата сала на Македонска филхармонија. Влезот е слободен. Одлично. Веќе се работи за сепак за детски концерт, да можат сите да уживаат во концерт. Одлично. Владимир, што се ќе се понуди како концертно представување од кој се да, авторски програмата?
На програмата... Вирам најголите класични автори, тука се Вивалди и така натаму. Да, има застапено што сите најголеми виолинисти композитори. Генерално, може би, со годините се повторуваат имињата на композиторите, меѓутоа, тие се композиторите кои што пишуваат виртуозни дела за виолина. Јасно. Например, Виењавски, например, Сарасате, Крајслер, Вивалди, Ваксман, Равел, тие се дела капитални од виолинската литература. Имаат повеќе композиции, се разбира, меѓутоа, како композитори, тие се едни од најмаркантните имиња во нашата литература. И остануваат, и ќе останат. Па, да, најверојатно. Тие се предизвик за секој професор да работи, да ги работи тие. Децата имаат избор да одлучат што ќе изведат или може би сепак тоа во консултација со професорот? Јас уште од почетокот на годината, на школската година, им кажувам, веќе си знаат, бидејќи по шести пат се одржува, дека тоа треба да е виртуозна композиција која што нема да е многу долга, да се остапи простор на повеќе ученици да се представат. Значи, тие од почеток знаат со што треба да се представат, а и во принцип и го имаат како школска програма, едно виртуозно дело, во самиот испит и самата програма што ја налага школската година, да има такво дело, така што тоа дело сите ученици мора да го имаат, и студенти. Е сега, кој е во подобра форма, кој не е во форма, тоа се филтрира на крајот и ги добиваме овие резултати. Владимир, како концерт мајстор од Македонската филхармонија, во дефицит сме од, може би, кадар на вистински виолинисти. Колку е интересот сериозно последните години, фокусиран може би на овој? Генерално интересот е многу голем за изучување на музика и за виолина. Диапазонот е огромен, меѓутоа конкретно за виолинисти. Меѓутоа, за виолинисти варира од генерација на генерација. Има генерации каде што има буквално 5-6 виолинисти кои што можат комотно да ни го обелат образот таму каде што ќе се представат. Меѓутоа има години каде што има еден застој и каде што можеби ќе се појави едно или две деца од цела Македонија кои што може и не мора да продолжат да се занимаваат со тоа. Така што за наши услови, за наш број на популација, бројот е солиден. Или да направиме компарација од времето кога вие започнете да се бавите конкретно или да го изучувате инструментот виолина и сега? Јас би кажал дека многу е различно. Различно од повеќе аспекти. Прво е различен начинот на едуцирање. Тогаш имаше многу построги правила, многу построги закони, многу построго беше. Бенефитите се многу подобри од тие, да речеме, критериуми. Да. Селекцијата на музичка академија беше многу построга. Не поминува, така. Не. Со текот на годините, со текот на промена на образованието, на системот, некои работи се разводнија и некои работи се докажува дека во полето на уметноста не поминуваат туку така, затоа што нашата работа е јавна. И јавно се гледа нашиот труд, не е скриена, да може некоја се заскрие. Тука се гледа или свириш, или не свириш. Особено предизвик кога знаеш дека утре во својата кариера те очекуваат настапи на најголемите концерт сали низ Европа и светот, така што сериозно не би требало да има простор за импровизација на виолин фест, каде што може да се ги дадеме своите нацоки правила во. Да, сега имаат и многу поголеми можности со интернетот, ги следат онлайн, ги следат сите најголеми конкурси од најмали категории до највисоки, мислам тоа е едно такво максимално ниво на подготвеност што јас се чудам до каде ќе одат децава со свирење. Владимир, за прв пат на сцената на Македонската филхармонија ќе биде овој концерт? За прв пат во камерната сала, така, да, бидејќи оваа година почнавме нели званично со Сигурно ќе биде и посебно доживување за децата. Јас огромна благодарност должам до директорот на Македонска филхармонија, господин Виктор Илиевски, за поддршката што ми ја даде за реализација на овој проект. Исто позади стои Министерството за култура, кое што секоја година го препозна квалитетот на фестивалот. И да, ја имам поддршката од таму, секако тука стои Музичка младина на Македонија. Одлично. Така што имам тим на поддржувачи и музичките училишта и професорите. Верувам дека ќе биде особено и за тебе уживање сега во новата сала, бидејќи сериозно е последен јас и сете последен пат кога бевме на концертот на Дуке Бојаджиев, фантастично акустично доживување. Да, одлично. Можеме да се мериме сериозно со голема. Јас во некаде во ноември месец имав мој солистички рецитал во малата сала и таму е стварно уживање да се свири во таа сала и уметници од странство кои доаѓаат и просвируваат во салата, вика дека ова е раритет што го имаме. Супер, да. Јас
се радувам како децата утре што ќе настапува. Јас имам повеќе трема од нив. Сигурна сум, да. Владимир, фала ви многу за одвоеното време, за сите информации кои што денеска ги упативме кон публиката. Ништо, се гледаме утре во 20 часот. Така споменавме, нема билети, бесплатно е. Слободно повелете, уживајте. Дојдете да уживаме во еден прекрасен концерт на младите.